БМВ силно напаѓа во Париз. Првиот напад е со струја. Ова што го гледате зад мене, тоа е дел од Neue Klasse или она што ќе стане електричен модел кросовер, наречен iX3. Тој ќе има нов пакет батерии и ќе биде поставен на нова основа. Исто како и оваа студија Neue Klasse која се однесува на моделот кој треба да ја замени БМВ серија 3. Но сите карти БМВ не ги остава на електриката. Уште се во игра цилиндрите. Да видиме што. Најбрзата буква на светот, М, ја покажа својата нова генерација на серијата 5. Но тука БМВ не се задржува. Покрај хибридниот погон и осумте цилиндри, сега ја претставува и електричната М5, која изобилува со експлозивност, сила, но и има одличен дизајн. Британската марка Мини е во сопственост на БМВ и од Оксфорд сега ни доаѓаат едни нови ветришта. Порано, ознаката John Cooper Works беше резервирана за набилданите бензински мотори, но во Париз своја премиера доживуваат Aceman, Cooper и, се разбира, Countryman со набилдани, но електрични коњи. 250 од нив ги има испод хаубата и ги произведува еден мотор.